Почитувани, согласно член 77 став 2 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, барам точката 10, Предлог закон за изменување и дополнување на Законот за угостителска дејност по скратена постапка, да биде точка 5. Од причини што почнува туристичката сезона, без угостителски капацитети нема туристички промет, а колкаво е значењето на угостителството за туризмот, најдобро го отсликува податокот дека од вкупната туристичка потрошувачка во текот на патувањето на угостителските услуги отпаѓа дури преку 60%. А овој закон за изменување и дополнување на Законот за угостителска дејност токму ги уредува условите и начинот на вршење на угостителската дејност. Со досегашната имплементација на законот се јавува потреба за уредување на начинот на кој се води регистарот, во кој како категорија не се вградени хостелите, кои реално постојат, но истите не се дел од законската материја. Со членовите 1 и 7 се уредува од законот дека начинот на водење на регистарот е од страна на градоначалникот на општината, а во градот Скопје регистарот што води градоначалникот на општина на подрачје на град Скопје треба да се уреди со правилник кој го пропишува министерот кој раководи со органот на државната управа надлежен за работите од угостителството. Со членот 2 се допрецизира точката 2 од членот 18, со кој во комплементарните сместувачки објекти, покрај ноќевалишта, гостилници, кампови, приватни сместувачки капацитети како што се соби, апартмани, станови, куќи, одмаралишта за деца, младинци, лица со попреченост и слично, други комплементарни објекти од типот на феријални домови, планинарски и ловни домови и куќи, објекти за привремено сместување и слично, во овие комплементарни сместувачки објекти спаѓаат и хостелите. Со членот 3, покрај куќите, становите и собите за издавање од страна на физичките лица и селските домаќинства, со предложениот член и хостелите задолжително се категоризираат според условите и стандардите пропишани за овие објекти во поглед на уредувањето, опремувањето и квалитетот на услугите. Со членовите 4 и 5, подусловите утврдени со законот, како и други прописи, се уредува давањето на угостителски услуги покрај во куќи, апартмани и соби за одмор да бидат и хостелите. Со новата точка 3 се уредува дека на еден објект под заеднички покрив може да се издаде одобрение. Propozimin e Предлогот.